коалицијата со ДУИ значи заеднички настап на локалните избори, која што до крај ќе биде утврдена во зависност од самите кандидати. Може да се случи некаде ние да одлучиме уште во прв круг да подржиме кандидати на ДУИ. Или ДУИ да одлучи уште во прв круг да подржи кандидати на СДСМ или коалицијата Можеме. Некаде ќе одиме со подршка во вториот круг, заради тоа што ќе имаме и наши и нивни кандидати. Некаде ќе дадеме шанса да одат кандидатите и на помалите партии и не би било својствено уште во првиот круг ДУИ да ни даде подршка на нас или ние да дадеме на ДУИ, кога имаме, например, од БЕСА, имаме од српските партии, турските партии или слично, се со цел да дадеме шанса низ демократски процедури, граѓаните да бидат тие кои што ќе ги водат и конечните коалиции.